Добар ден, денеска сум во посета на секторот за внатрешни работи Велес и ќе ги посетам и полициските оделенија во Кавадарци, Неготино, Демир Капија. Од раководството на СВР Велес бев информирана дека состојбата на подрачјето на СВР Велес е стабилна и мирна. Оние инциденти кои биле во минатото, односно се однесуваат на едно убиство и едно убиство во обид, се расчистени со поднесување на соодветни пријави до јавното обвинителство. Разговаравме и за претстојните парламентарни избори и за предизвикот со кој што ќе се соочиме како Министерство за внатрешни работи. Раководството ме информираше дека се подготвени и дека ќе се соочат со оние предизвици кои ни престојат, дека ќе обезбедат услови за фер и демократски избори за сите граѓани. Истовремено ми дадоа и податоци за тоа дека криминалитетот на територија на СВР Велес е во опаѓање, што значи дека полицијата си ја врши добро својата работа, како превентивно, така и својата репресивна улога.